Ова ја слушнав оваа иницијатива, една која што и преку телевизија нешто гледав, дека на овој простор овдека ќе се посече шумата на 12.000 квадратни метри. Сметам дека воопшто не беше потребно од Кочо Рацин школото наваму ништо не требаше да се изгради. Требаше Водно да си остане као Водно, као шума, парк. Воопшто да не се, овај, дира во Водно. Сега како што почнало, мислам оти до врвот ќе се гради. Стално ќе се наоѓа некоја власт која што тоа ќе го продолжи само. Сега ќе биде ова, понатаму уште нагоре. Било која власт може да донесе во постапка, може да си донесе промена на урбанистичките планови, така може да се, ако е транспарентно и ако е законски, ако овие не успеат, ако секој има право, значи, на некој натпревар за добивање на плац, тогаш нормално. Меѓутоа, ако испод било какви конкурси да се добиваат плацови, ето сум против тоа. Иначе живеам во општина Бутел.